Целта на овој настан треба да биде, значи, сакаме да ги сослушаме мислењето од граѓаните, значи, околу уредените површини, кои ни се недостатоците, каде грешиме. Значи, имавме во изминатиот временски период уредени 12 површини, како јавни, така и пред стамбени згради. Меѓутоа, значи, одржувањето на површините не оди така толку лесно и едноставно, значи, се соочуваме со повеќе проблеми и, значи, од тој аспект сакавме да видиме дали можеме да изнајдеме некој модул, некое решение, а заинтересираноста на граѓаните е значителна, значи, се јавуваат и нови сограѓани кои што сакаат да се уредат површини, меѓутоа, значи, после уредувањето настанува проблемот, не, значи, на неодржување на истите. Треба многу да се работи на свеста на граѓаните, малку се јавува, се развива таа свест кај граѓаните, меѓутоа треба уште многу да се работи, значи, поактивно да се вклучуваат во ваквите настани, во ваквите акции, но од досегашното искуство, од досегашните уредени, реализирани, спроведени акции, значи, мал дел од нив излегуваат на површините да учествуваат, значи, сѐ уште постои некако некој јаз кај граѓаните, значи, сакаат да се уреди нивната површина, меѓутоа, значи, се повлекуваат, значи, не учествуваат активно во акцијата на уредување на површините и покрај тоа што следуваше свечено потпишување, зелено ветување, така наречено, сепак, значи, малку потешко се вклучуваат во овие акции. Нас ни беше особено драго што еден ваков проект се реализираше токму во Струмица и од настаните кои што ги посетивме, од фотографиите кои што ги следевме и на Фејсбук и објавите на телевизиите, видовме дека има вклученост на граѓаните, има вклученост на млади во одржувањето на јавни површини, во уредувањето. Имаше навистина интересни примери, интересни објекти направени, интересни играчки за децата, со рециклирање на отпад, значи, како од нешто што е неупотребливо може да се направи нешто многу убаво, употребливо и корисно за заедницата, за жителите на зградите, за жителите на руралните и на урбаните средини каде што беа тие паркови уредувани. Проектот беше навистина солиден. Планетум се трудеа максимално, но и станарите беа вклучени исто така. Меѓутоа, по завршувањето на одредени објекти, како што се уредува, како што се средува, така, сведоци сме не само овдека, тоа е секаде присутно и во Скопје и во сите наши средини, дека едноставно се запуштува тоа што е уредено. Сѐ уште многу треба да се влијае на свеста, не само дека од ништо нешто може да се направи, туку и тоа што е направено, дека треба да го сочуваме и дека е за нас, нам ни користи, на нашите деца, на нашите поколенија, едноставно треба да се грижиме за тоа што го имаме.